Во заедницата на рамнодушност, запознај го Матеј. Матеј, како и сите други, не водеше многу грижа затоа што општите проблеми не беа негови. Лесно е да се игнорираат проблемите кога тие не доаѓаат до нашиот праг од домот. Одеднаш, проблемот стана негов. Матеј се почувствува презаситен. Но тој не се соочи сам со тоа. Тие здружени изградија сојуз, работејќи рака под рака со институциите на локалната власт. Заедно, тие поттикнаа подобрувања, правејќи разлика. Овие сојузи се корените на позитивните промени. Заедно можеме да создадеме посветла иднина. Придружете ни се, бидете промената што и треба на вашата заедница. Здружени за активно граѓанство.